Ja sam Makarski Krste, od Prljep sam student na tehnički fakultet, трета година во Битола. Во Битола се определи пред се ради мојата материјална ситуирана положба, бидејќи градот Битола повеќе одговара на мојата ситуирана положба. Не се определив да студирам во Скопје поради големите трошоци за стан, а и патувањето. Овде во Прилеп многу се мали трошоците за патување и студирањето воопшто. А исто не ми представуваше проблем ни исхраната, што во Скопје на многу студенти, посебно за нас машките, представува голем проблем. Јас сум Пожарски Ордан, абсолвент на правен факултет во Битола. Инаку, прва година се запишав на правниот факултет во Скопје, но поради поскапите услови за живеење во Скопје, јас се определив да дојдам на овој факултет во Битола. Инаку, за разлика од Скопје, каде што еден приватен стан кошташе од 100 до 150 000 динара, овдека условите за живеење се многу поевтини. И инаку сум сместен во студентскиот дом во Битола, каде станот кошта некаде околу 60 000 динара и другите сите услови за работа се многу подобри отколку таму. Април 1979 година, пред неполни 4 години, е формиран Битолскиот универзитет, со што е отворена нова страница во развојот на високото школство во нашата република. На таков начин, како што се истакнуваше при формирањето на универзитетот, се оживотворуваа определбите на 7-миот конгрес на Сојузот на комунистите на Македонија и 11-тиот конгрес на Сојузот на комунистите на Југославија за натамошна социјалистичка преобразба на образованието и воспитувањето, како една од основните предпоставки за продолжување на рамноправниот развој во изградбата на самоуправно социјалистичко општество. Формирањето на универзитетот требаше да обезбеди доследна примена на принципот за слободна размена на трудот и за решавачко влијание на здружениот труд и во оваа област. Сушност, Битолскиот универзитет е формиран во рамките на политиката за дисперзија на високото образование, која, меѓу другото, требаше да обезбеди предпоставки за поадекватно вклучување на науката и високото образование во забрзаниот регионален развој на Социјалистичка Република Македонија. Без сомнение, периодот од неполни 4 години не е доволен за да можат да се покажат во цело сите очекувани квалитети од дисперзијата на високото образование. Но очигледно е дека првите чекори во ова насока се остварени. За тие први резултати ќе стане збор во овој прилог. Сега, во актуалниот момент, кога во нашата јавност е во тек интензивната дискусија за рационализација на високото образование, се чувствува потребата и за осветлување на погледите на Битолскиот универзитет во правец на неговиот иден развој. Ректорот на Битолскиот универзитет, професорот доктор Стеван Габер, во врска со развојот на Битолскиот универзитет, посебно истакнува. Конституирањето на една високошколска институција и посебно една асоцијација на високошколски институции е проблем кој не може да се концептира ако се изолирано постави од општите движења на целината на системот и на идејните позиции врз кои почива системот. При градењето на концепт за Универзитетот во Битола, ние прво се определивме да видиме што во идејна и во еволуциона смисла значи формирањето на овој универзитет. Дисперзијата, како во почетокот беше поставена и како ние се обидувавме и обидуваме да на одреден начин таа ја разрешуваме во наши услови, покажа дека концентрацијата на високото образование на ниво на републиката, посебно во град Скопје, е она што практично се повеќе ќе се судира со еден концепт за самоуправна системска организација на нашата република. Поаѓајќи од тоа, ние се обидовме да
ги истражуваме основните идејни позиции од кои треба да тргаме при преоценката на досегашните патишта во формирањето на високошколските институции во регионот на Југозападна Македонија и преку критичката анализа на дотогаш оствареното и концепирањето на иднината да обликуваме еден рационален план за идниот развиток на универзитетските институции и на универзитетот како целина во Југозападна Македонија. До сега во оваа смисла сметам дека направивме доста добри чекори, што не значи дека во оваа смисла имаме и веќе конечни решенија. Универзитетските органи на овој план создадува прво еден генерален концепт за она што е основниот мотив на идниот развиток на универзитетот, што е она што е како потенцијална сила во смисла на она што и во републички и во пошироки размери може да користи како една интегрирана заедница, али и подпомогната од високошколски институции на овој дел на Македонија. На овој план веќе е во завршна фаза и еден истражувачки проект кој треба во врска со темелните проучувања на концептите во развитокот на идниот развиток на општините да формираме една заедничка основа врз која ќе помага и самиот високошколски систем во овој дел на Македонија. Практиката ни покажа дека ова што е до сега создадено има во него многу спонтаности, али и многу николци од кои би могло да се концепира идниот самоуправен развиток на универзитетот во Југозападна Македонија. Нашите истражувања веќе покажуваат дека науките и образованието во областта на искраната и енергијата треба да бидат базични во формирањето на нашиот развиток, на развитокот на универзитетот во Битола. Тоа е она што е и во основа и концептот на развитокот на општините во овој дел на Македонија. А можам да кажам и тоа дека универзитетот во Битола е конститутивно така поставен да всушност тој има за своја конститутивна основа 10 општини од Југозападна Македонија. Значи, врската помеѓу развојот на општините и она што као потенција стои на општини, во тие општини и она што е скица за идниот развиток на нашиот универзитет, тоа она што не поврзува и како потенција, а и како идно планирање на развитокот на така наречената дисперзија на ниво на нашата република. Во рамките на Битолскиот универзитет влегуваат Техничкиот факултет од Битола, кој израсна од Вишата техничка школа, формирана во 1961 година. Правниот факултет, кој од 1970 година започна со работа како центар на Правниот факултет од Скопје. Вишата земјоделска школа, формирана во 1960 година, и Педагошката академија, формирана во 1964 година. Покрај овие битолски високошколски институции, во рамките на Битолскиот универзитет се наоѓаат Економскиот факултет од Прилеп, кој како виша економско-комерцијална школа започна со работа во 1960 година, и Институтот за тутон од Прилеп, кој со своето долгогодишно делување дава значаен придонес во научната мисла и во практиката за развој на тутонопроизводството. Исто така, во Битолскиот универзитет е и Факултетот за туризам и угостителство од Охрид, кој е формиран во 1977 година како резултат на нараснатите потреби за нови стручни профили во областта на туризмот и угостителството во нашата република. Исто така, во Битолскиот универзитет влегува и Хидробиолошкиот завод од Охрид, формиран уште во 1935 година како хидробиолошка станица, кога работи под непосредно раководство на Белградскиот универзитет.
10 општини од југозападна Македонија покажуваат витален интерес за постоењето на овие високошколски и научни институции. Со оглед на тоа што регионот представува и заокружена целина, разбирливо е и интересирањето за натамошен развој на овие институции. Како Битола гледа на сегашниот момент за рационализација на високото образование? Нова прашање го замоливме да даде одговор Ѓорѓи Лумбуровски, подпредседател на Извршниот совет на Собранието на Обштината Битола. Обштината Битола, како обштествено-политичка заедница, на чија територија се наоѓа седиштето на Университетот во Битола, природно посебно е заинтересирана за севкупниот развој на високото образование од повеќе причини, а особено од аспект на потребата од целосно соединување на воспитанието и образованието со производствениот труд на здружените производители, што представува најдлабока смисла на социјалистичката преобразба на воспитанието и образованието и придонесот што образованието и науката можат да го дадат за севкупниот економски и социјален развој на општината Битола. Веќе во овој период може да се вршат согледувања и да се изречат одредени констатации и оценки за остварувањето на некои цели и задачи поставени при основањето на универзитетот. Во прв ред тоа е прашањето на поврзувањето на здружениот труд и образованието и тоа такво поврзување кое ќе овозможи образованието, својот извор и својот влив да го има во единствениот самоуправен социјалистички здружен труд и кое што ќе биде во функција на остварувањето на историската улога на работничката класа. Во таа смисла, во согласувањето на постојните капацитети со реалните потреби од кадри во здружениот труд во регионот, во непосредната соработка на одделните високошколски организации со одделните организации на здружениот труд и слично, постигнати се позитивни резултати, макар да во наредниот период треба да се очекува многу позначајна активност на овој план и може да се каже вистински пресуд. Значајна предпоставка при основањето на универзитетот представуваше потребата од доближување на воспитанието и образованието до субјектите во воспитно-образованиот процес и на тој начин придонесување за воспостување на еднакви или приближно еднакви можности за воспитување и образование. Општината Битола со интерес ги следи активностите и напорите на Републичката самоуправна интересна заедница за насочено образование за рационализација на високото образование. Сваќајќи ги тие активности како напори до сегашниот екстензивен и експанзивен растеж на високото образование да се замени со интензивен развој и врамнотежен растеж во рамките на реалните можности на здружениот труд и обштеството во целина, таквите напори работните луѓе и граѓаните од Општината Битола ги подржуваат и очекуваат дека со тоа не ќе бидат загрозени досегашните остварувања со дисперзијата на високото образование, туку напротив, дека истите ќе бидат зацврстени и дека ќе се овозможи на тамошен полусогласен развој на високото образование пред се на оние дејности за кои што веќе сега има реално согледани потреби од високообразовани кадри, како што се областта на ветеринарството, електростопанството и така натаму. Посебно внимание во Општината Битола се посветува на прашањата што го чинат студентскиот стандард, а во тој склоп и на прашањата поврзани со сместувањето и исканата на студентите. Затоа спорува и податокот дека оваа проблематика беше на дневен ред и на последната седница на Собранието на Општината Битола. Со средства од Републичката заедница за насочено образование и со значајни материјални ангажирања на Општината, остапување на простор за адаптација и слично, сега во Битола работи студентски дом во кој што се сместени 262 студенти на стан и околу 350 студенти на испрат. Во вториот семестр од оваа учебна година ќе биде пуштено во потреба и ново адаптираното крило во рамките на студентскиот дом, со што ќе се прошири сегашниот капацитет уште за 100 легла, но тоа представува значајно зголемување, но се уште премал се за реалните потреби на универзитетот. Поставената цел со дисперзијата да се овозможи студирање и на млади кои потекнуваат од работнички и селски семејства,
се чини е најдобриот квалитет што го покажува Битолскиот универзитет во досегашното работење. Што се однесува до ова прашање, самиот досегашен развиток, или поточно, ако сакате, самата базична основа на студентството, на партиципацијата на генерациите кои идат на универзитет, покажува една специфика која во значајна мерка се разликува од она што во ова смисла, во смисла на социјалната структура, е на поинаков начин поставена таа студентска маса на ниво на Универзитетот во Скопје. Така, например, ако ја земеме оваа генерација која есенва дојде, а тоа е горе-доле иста ситуација и со предходните генерации, значи оваа генерација која дојде оваа есен на универзитет покажува дека две третини од студентите се од работничко семејство, од работничко потекло, заначиско и делимично од земеделско потекло. Од друга страна, социјалниот состав кој во, на одреден начин се реперкуира и врз досегашниот успех на, на средношколците кои идат на ниво универзитет, покажуваат исто така една карактеристична определба на студентите во смисла што добар дел од студентите се со добар успех, едно 40%, со доволен едно 30%, и овие други структури на успеси, од успех на студентите, одличен и многу добар, тие се околу 29-30%. Се разбира дека може на овој план да се даат многу приметби во однос на тоа кој е сега студент, дали претежно доволниот и добриот, односно зошто не многу добриот и одличниот и така натаму, или каква е ситуацијата со овие средини кои помалку испраќаат своји деца на универзитет. Али факт е едно дека тука се во тој вриеж се создава една специфика на универзитетот пред која ние не смееме да замижиме и во идното планирање на низа акции на ниво на универзитет, а ако сакате и во врска со струките кон кои ќе гравитираат овие младинци од овие среди. Едно од најчестите прашања кое притиска сега во фазата на рационализација на високото образование представува невработеноста на оние кои се стекнуваат со диплома. Останува пределбата за школување на кадри кои се најпотребни за здружениот труд. Но како тоа да се оствари во услови кога се уште не е доволно развиено самоуправното планирање, кога не се доволно развиени врските на здружениот труд со образовните институции во поглед на кадрите? Битолскиот универзитет ги прави и почетните чекори во поглед на поврзувањето со здружениот труд. Тоа е настојување за поголемо вклучување на науката во практиката, настојување кое треба да обезбеди научната мисла да најде своја примена во процесот на производството. За досегашните остварувања, новој план, зборува професорот доктор Методија Конески, проректор на Битолскиот универзитет. Најмладиот универзитет во нашата земја за релативно кусо време се консолидира и со успех ги извршува сите функции, а особено почнува да создава услови научната дејност да стане составен дел од самоуправно здружениот труд преко директно поврзување и интегрирање со стопанството и другите обшествени дејности. Така во регионот постепено се создаваат услови за остварување на обшествената улога на науката како реална сила на социјалистичкото самоуправување и нејзино непосредно вклучување во формирањето на целите и во понесувањето на одговорноста за токовите на вкупниот развој. Уште со формирањето на овој универзитет беше согледана таа потреба и преземени посебни мерки за непосредно поврзување
на наставно-научните институции и институтите со обшествено-политичките заедници во регионот и по големите работни организации. Во таа насока беше формирана и успешно делува Комисија за врски и соработка со организациите на Сдруженијот труд. Комисијата има програма за работа и до денес има расправано по низа значајни проблеми, меѓу другото има донесено и заклучоци да се спроведат две анкети и тоа. Анкета во работните организации на Сдруженијот труд за нивните потреби од соработка со високошколските институции и институти, членки на универзитетот, и анкета со членките на универзитетот за нивните можности за соработка со организациите на Сдруженијот труд. Во анкетата сите работни организации изразија мислење дека имаат потреба од соработка со научно-наставни институции и институти што делуваат во регионот. После тие сознанија, Универзитетот во Битола води грижа и изнајдува патишна за поврзување на членките со организациите на Сдруженијот труд од материјалното производство и другите области. Тоа поврзување се однесува на давање помош за научни истражувања, а особено за примена на научните достигања. Во една таква поставеност, Економскиот факултет од Прилеп соработувал или соработува денес со 13 работни организации, Техничкиот факултет од Битола со 11 работни организации, Институтот од за тутун од Прилеп со сите работни организации од тутунското стопанство во СР Македонија и со некои вон од Републиката. Вишата земјоделска школа од Битола соработува со двата земјоделски индустријски комбинати. Хидробиолошкиот завод од Охрид соработува со рибарското стопанство Рибар Охрид. Особено значење е соработката за вештачка мрез на рибите и друго. За одбележување е и тоа дека во последно време сите наставно-научни институции и институти членки на овој универзитет пројавија интерес да работат и на научни проекти преку републичкиот интерес за заедница за научни дејности. Во светлината на сите обштествени движења, а посебно во светлината на спроведувањето на мерките за економска стабилизација, разбирливо е и актуализирањето на прашањето за рационализација на високото образование кај нас. Водењето на отворен диалог, во кого ќе бидат вклучени сите структури, е правиот пат кој треба да доведе до конечно решение. Овде посебна одговорност стои пред високошколските институции. Секако, развојот на Битолскиот универзитет мора да се гледа и во светлината на плодната соработка со Универзитетот во Скопје. Во 4-годишното постоење на Универзитетот во Битола создадовме, можам да кажам, вонредно добри контакти со Универзитетот во Скопје. Природно е дека еден нов млад универзитет особено во своите први, може би, децении, ако не, оно бар првите 10 години, 15 години, должен е, тоа е нужно за него, да се наслони на помоќ на оној универзитет кој му е најблизок, тоа е Универзитетот во Скопје. Овде се работи посебно и затоа што се два универзитета дадени во рамките на една република, една републичка заедница, една нација, и во основа тие имаат и заеднички интереси, и заеднички цели. Ние веќе соработуваме доста добро и во смисла што создадовме заедницата на Университетот на Македонија и преку таа заедница и непосредно соработуваме со заедницата на Университетот на Југославија, а и во значајна мерка и на меѓународен план. Многобројни проблеми сврзени со наставата, со организацијата на наставниот процес, со универзитетската мрежа, со распишувањето на конкурсите, со студентскиот стандард и низа други прашања неопходно ни се наметнуваат како проблеми на заедничка соработка и координација. Ја мислам дека во оваа смисла и понатаму ќе продолжиме, со разбира до една мерка, со респектирање на соответните специфичности кои до сегашниот развиток на високошколската мрежа во нашата република објективно ни ги наметнаа.